dodeljeni diplomi od Volšebno Sonca. Во соработка со актерите на театарот Андреас Вуцинас од Солун, Сдруженијето за македонско-грчко пријателство и соработка Пелагонија од Битола, актерите на малиот драмски театар од Битола заедно со нивните колеги од Грција во античкиот локалитет Хераклеа ја изведеа представата Кралот Рес од Еврипид во превод на Томислав Османли, а во режија на гостинот од Грција Павлос Данелатос. Основачот на малиот драмски театар Благој Стефановски истакна дека соработката со театарот и факултетот за драмски уметности Андреас Вуцинас од Солун ќе се интензивира, бидејќи воспоставени се цврсти и пријателски врски помеѓу актерите и раководителите на театрите од двете држави. Некој искуство мое со театрите од Грција се навраќа негде пред 15-ти на години, кога го водев Охридско лето. И Битолскиот театар тука гостува значајни театри. Пред се соработката со Атинските театри и со театарот, Националниот театар од Солун. Од таму тие наши другарства, пред се со Софија Спирато, една позната кореографка кој представи денес се паметат на нашите фестивали и во Велес, и во Струмица, и на Охридското лето. Дојдовме до оваа соработка со Павло, со Димитрос и со другите соработници овде, како се Јоана, мислам, на грчката кореографка, и мислам дека направивме една многу интересна соработка. Пред се работи за театар и факултет истовремено, и театар, значи Андреас Вуцинас. И тоа е во центарот на Солун. Не знам некој дали го кажа тоа, и тука бевме една цела година течеа подготовките, меѓутоа така порелаксирано имавме начини преку заедничките проби да се запознаеме многу добро, и тоа е драгоцено, и мислам дека повторно ќе настапиме заедно за некој проект. Овој текст на Еврипид или не е игран или ретко игран. Значи, тука испит, се уште се испитува, го преведе текстот Томислав Османли на македонски, и веќе играме на... Се надевам дека ќе ги излечиме поентите од тој текст, бидеќи ретко игран. Нема представа која ќе кажеме ова е недобрата верзија на Еврипид. Еврипид е за мене, може би, од таа тројка, Есхил, Софокле, Еврипид е најсилниот, најживотниот, може бидејќи човекот кој што може како овие современи текстови да ги направил, и оттаму овој малку ги нема тие сигурно драматуршки заплети. Меѓутоа сметам се надополнува со актери, ето типот нашата Јоана Поповска, Чоревски, Јерчи, сите вака актериси. Меѓутоа, бидејќи тој е и актери завршени, меѓутоа тука има и актери кои што се уште студираат на Андреас Вуцинас, и тие со наши некои актери кои што се завршени, некои почетници, некои па се занимаваат и со други професори, меѓутоа го сака театарот. Театарот е една широка хомогена слика, и таа предпочита да има можда и такви добри натурчици кои ќе во вакви проекти ќе добијат на нивно значење. Кралот Рес од Еврипид е античка трагедија за последните денови од Тројанската војна, дело кое е ретко поставувано на театарските сцени, што представуваше уште еден предизвик за режисерот и за актерите. Кореографијата е на Јоана Мицика, а композитор на музиката е Оливер Јосифовски. Па добро, музиката во оваа представа практично се изведува пола во живо, пола е снимана. Тука јас сум задолжен за хорската придружба во тоа што значи грчка трагедија. Хорот има многу главна улога во тоа што се одвива во оваа представа. Актерите пејат на македонски јазик, јас бев задолжен за нив. Имавме проби во Солун. Работевме скоро 20 дена имавме во Солун, иди ми, дојди ми. Така да, тоа што ќе го видиме вечерва и утре, тука во театарот во Хераклеа, ќе биде многу интересно, пошто просторот наистина додатно инспирира и звукот е стварно фантастичен. Така да,
Беше наистина задоволство да се работи со екипата од Солун. Што ти беше лајтмотив во музиката? Лајтмотив ми беше нешто што може да се каже хорско пеење. Јас тоа го направив на еден традиционален начин за мене, како би изгледало тоа кога би било во тоа време. Истражував многу од музиката што значи византиска, предвизантиска, има внатре македонски мотиви, има внатре медитерански некакви мотиви и така. Но најглавното нели нешто е тоа што оваа представа се го носи едно време кое што може да се каже дека е борбено во целост и по целата подготовка, аутфитот на костимите на актерите и на целата сценографија, тоа многу веднаш брзо се познава дека ја фрламе во едно воено време и не се знае дека е денес или било пред 100 години или ќе биде после 100 години. Соработката помеѓу Малиот драмски театар од Битола и театарот Андреас Вуцинас од Солун започна со добивањето поддршка за реализација на проектот. Интеракција низ глума, од драма до современа уметност. Интеракт од страна на Европската Унија, а во рамките на ИПА програмата за погранична соработка. Трагедијата зборува на еден универзален јазик, јазик разбирлив и прифатлив на секој народ и култура. Оваа представа е показател на една сплотеност на двата народи, токму преку театарската уметност.